Жителите од населените места при Бачево и Оризари мака мачат со надојдените води од обилните врнежи и на дошт. По улиците и дворните места во Прибачево можеше да се забележи кали многу вода, а иста беше состојбата и по нивите и по лидјата. И па како не е проблем? Проблем се е проблем. Не можеш и жителите не посејаваме некои и остана. Уридите не се улева више, што не се улева, него за жителите не може улегнем да посејаме. Прибачево нема толку крско и шо има тие некои посеја, некои остана. Иначе нема ми е многу крско за житие, за есенско сејдо. Есенска сејба толку бидат тука, дали има 50 декар, посеја си, дали остана 15 декар, не посејани. Па само улиците кај нас са катастрофа, са улиците. Не може, те со чизми одам нека се гледа. Во Оризари пак жителите се жалат на зголемениот водостој на Оризарска река. Овдешните жители се жалат и на поплави и изливање на реката во нивните домови. Таа се создаваат у полето. А ние сме на рит, немаме не лето, ама па баги е дош многу штета на прави. Проблеми, врз проблеми. Пуни се подроми, од термиите ги се скапат од дождовето. Реката излијала е доле из полето. Улиците се кал пуни, не може да се мрднено на таму. Одам у чизми, годиња, кокошки, се е под вода. Слична е и состојбата во регионот, но за сега е под контрола и нема изливање од речните корита.